Девојката била примена на Скопска клиника со големо количество изгубена крв. Состојбата се влошила синоќа и починала околу 20 часот. Во неа со пиштол пукал 26-годишникот етовско џепчиште. Ја застрелал во грбот, нанесувајќи две влезни рани, информираат од секторот за внатрешни работи Тетово. 20-годишната девојка од Јажинце прво била пренесена во Тетовската клиничка болница, а оттаму итно префрлена на Скопска клиника. Нападот се случил вчера попладне околу 16 часот на паркингот во близина на зелениот пазар во Тетово. Во тоа време овде има голема фреквенција на возила и луѓе. Покани као петарда, ма не знам кој е бил и како беше. Кога излеговте, што видовте? Ништо. Тоа после полиција дошла и тоа. А кој биле, кој пукал, во кого? На човек пукал. Не знам како човек беше. Не знам ја, сега слушка по друга да ти кажа. Слушнемо дека само се пука, ама кој пука што ништо не те знае. Не го видовме човек. Тоа се. Се собраја луѓе и тоа, ништо друго. Од полицијата информираат дека веднаш по пукотницата, напаѓачот се упатил кон Скопје, запрел кај мостот кај Сарај каде го забележале полициски службеници и го привеле. Кај него било пронајдено и оружјето. Како што неофицијално се дознава, тој бил приведен при обид да се самоубие, а кај него е најдено и проштално писмо. Се работи на откривање на мотивите. Тетовското јавно обвинителство најавува соодветен поднесок против осумничениот.